Денес можевме да уживаме во нешто попријатна временска состојба со подолги сончеви периоди и нешто потопло време, но за жалост утре повторно ни следува период на променливо облачно и нестабилно време. Така што утре низ целова земја ќе имаме променливо облачно време во делови од земјава утре со зголемена облачност, ќе има и повремени врнежи од дожд, краткотрајно со порен дожд и грмежи. Овие процеси утре позастапени ќе бидат во првата половина од денот. Утре ќе имаме и повторно нешто пониска дневна температура, така што максимумот за Скопје до 18 степени, како и во Велес. Куманово и Тетово 17, Гостивар 16, Мавр во наутро 7 степени, овде дневна до 14. Притор 16, Битола и Прилеп 17, како и во Охрид. Крушев утре максимум до 15 степени. Поради на облачувањето, наутро ќе биде нешто потопло, но дневната температура нема многу да се искачи, така што утре имаме мала температурна разлика помеѓу утринската и дневната температура. Евгелија и Дојран наутро 13, овде дневна само до 18 степени, Кавадарци и Димир Капија 17, како и во Струмици и Радовиш, и овде утре со појава на нестабилност, особено во првата половина од денот. Виница и Крива Паланка 16, Берово 14, Свети Николи и Штип максимум до 17 степени. И во првите денови од следната работна недела продолжува периодот на променливо облачно и нестабилно време. Во вторник очекуваме да има и нешто поинтензивни процеси во форма на невреме. Но забележуваме и повторно пораска температурата, така што ќе биде потопло. Максимумот за понеделник до 23, вторник 24, среда со дневна температура во интервал од 18 до 26 степени. Благодарам на вниманието и пријатно.